Јас сум Горан Христоски. Дома работев со брусалица, ми летна камчето, ми заглави брусалката и прстот комотно го исеков. Он ми остана само на кожичка овдека малку. Пациентот беше донесен во нашата болница како хитен случај. Се повредил при работа со машина. На преглед се установи дека се работи за субтотална ампутација на вториот прст од левата рака и веднаш се влезе во сала. Доктор Илина ме виде, ми рече: „Горан, ќе работиме“, вика, „јас што ќе ти кажам.“ Али овој прст кога ми го виде, вика: „Ау“, вика, „ова е“, вика, „за шиење, за обработка на шиење.“ Во сала се направи реконструкција на коскените елементи, се работеше за фрактура на интермедиерната фаланга од вториот прст и реконструкција комплетна на целиот флексорен и екстензорен апарат. Пациентот веќе две недели постоперативно одлично заздравува. Немам зборови за доктор Илина. Толку сум благодарен од тимот, беспрекорна квалитет, услуга, хигиена, значи немам зборови. Фала им, Господ здравје да им даде на сите. И на болницата, и на сите.